Сумално дете. Здраво, умни деца! Добре дојдовте на Умно дете со француски шмек. Во оваа епизода разгледаме едно превкусно познато јадење. Знаете ли кое е ова национално и традиционално македонско јадење? Знаете како се вика? Да, тоа е дапче грапче. А кој сака да јаде многу грапче? Јас и не обожавам многу, но барем еднаш годишно за Божик со задоволство го јадам. Но дали знаевте дека во Франција постои јадење слично на македонското грапче дапче и се вика касуле? Тоа е традиционален специјалитет од југозападна Франција. Тоа е регионален символ на овој регион од Франција, кој сепак се јаде и почитува многу во цела Франција. Како и дапче грапче, се подготвува со бел грав и се готви бавно во сат. Но француската верзија е најчесто обогатена со колбаси или со месо од патка или гуска. Двете јадења имаат сличен домашен и рустичен карактер, но грапче дапче е поедноставно и повеќе фокусирано на вкусот на гравот и пиперот, додека касуле се вели дека е потешко зимско јадење. Погледнете, дури имаат и конзерви од ова јадење. Во Македонија се пече во земјена тава, но исто така и во Франција, но некогаш и во керамички садови. Толку за денес, умни деца. Bon appétit! Au revoir! Пријатно!